почитувани колеги, ми представува особено задоволство и чест да го отворам семинарот по кодирање и криптографија. На сите ви посакувам топло добре дојде и ви се заблагодарувам што прифативте да учествувате на овој настан. Особена благодарност до колегите Александра Милева и Душан Биков за идејата и организацијата на настанот. Се надевам дека овој семинар ќе придонесе за наша успешна соработка и идни проекти. На почетокот сакам да прочитам кратка биографија за нашите гости од Бугарија, Стефка Бојуклиева и Илија Бојуклиев. Стефка Бојуклиева е професор по алгебра и теорија на броеви на Универзитетот во Велико Трново, Свети Кирил и Методи. Има дипломирано на Факултетот по математика и информатика на Софискиот универзитет. Во 1997 година го брани докторскиот труд со наслов «Екстремни самодуални кодови». За време на учебната 1999-2000 година е на постдокторски студии на Универзитетот во Делфт, Холандија, а во учебната 2004-2005 работи на Универзитетот во Магдебург, Германија, со добиена стипендија од Фундацијата Александар фон Хумболт. Од 2008 година е доктор на математички науки. Незините научни интереси се поврзани со алгебарската и комбинаторна теорија на кодирањето и криптографијата. Има публикувано над 60 научни трудови, од кои околу 30 во списанија со импакт фактор. Под незино менторство, двајца докторанти ги одбраниле своите докторски дисертации. Темата на незиното денешно излагање е само дуални кодови и нивните автоморфизми. Професорот Илија Бојуклиев е професор по информатика во Бугарската академија на науките. Има дипломирано на Факултетот по математика и информатика на Софискиот универзитет. Во 1997 година го брани докторскиот труд со наслов «Оптимални линеарни кодови», а во 2009 година ја одбранил дисертацијата на тема «Алгоритмски пристапи при истражување на линеарни кодови» и се здобива со титулата «Доктор на математички науки». Научните интереси му се насочени во областа на теорија на кодирањето, алгоритми, комбинаторика и криптографија. Има публикувано над 60 научни трудови, од кои околу 30 во списанија со импакт фактор. Под негово менторство, четворица докторанти ги одбраниле своите докторски дисертации. Има две долгорочни академски посети во универзитетите во Магдебург, Германија и Делфт, Холандија, како и едномесечна академска посета во Осака, Јапонија. Темата на неговата денешна презентација е «Хадамард матрици и криптографски особини на булови функции».